Драги гледачи, во вестите на Канал Плюс телевизија ќе разговараме со Митко Алексов, извршен директор на Сојузот на стопански комори на Република Македонија. Господине Алексов, добре ни дојдовте во студиото на Канал Плюс телевизија. Благодарам за гостопримството, поздрав до вашите гледачи, до гледачите на Канал Плюс телевизија од Штип. Така, еве на почеток да им појасниме на гледачите како работи Сојузот на стопански комори на Македонија, односно која е вашата визија? Сојузот на стопански комори на Македонија може да придонесе за зголемување на профитот на компаниите. Сметаме дека тоа е една од најважните работи во делот на развој и раст на самите компании. Значи, преку одредени активности кои ги спроведуваме, било на микрониво помеѓу самите компании, било на макрониво во однос на контакти, предложување на одредени мерки кои би требале да се променат во соработка со институциите во државата и директно со владата за измена на одредени законски регулативи кои ќе придонесат за подобрување на бизнис климата, односно деловната клима во земјата, а со тоа и полесно, попрофитабилно работење на компаниите, односно зголемување на нивната конкурентност на пазарот. А како сте регионално поставени, односно кој се може да биде член во Сојузот? Член во Сојузот на стопански комори, членови може да бидат сите компании, и микро, мали, средни и големи компании. Во структурата на Сојузот на стопански комори, кој представува чадор организација, еден вид на холдинг, во структурата имаме 9 грански секторски организирани комори, значи индустријска, трговска, услужна, агробизнис комора, градежна комора, ИКТ комора, туристичко-угостителска комора, сметководствена и комора за компании кои се бават со недвижнини. Ние ја покриваме цела територија на Република Македонија. Имаме регионални комори во сите поголеми градови низ Републиката и еве денеска на наше задоволство сме во нашата регионална комора во Штип и регионот. А еве на кој начин ви им помагате на самите фирми да се развијат на домашно ниво, па и преку границите? Самото членство во Сојузот на стопански комори им овозможува на компаниите да остваруваат контакти и конкретни деловни соработки помеѓу самото членство. Ние во моментот имаме активни компании кои меѓу себе соработуваат во делот на така наречен нетворкинг. Значи поврзување меѓу себе за одредени проблематики и интереси кои ги имаат компаниите. Исто така, така наречен матчмейкинг, односно спојување помеѓу компаниите. Значи одредена компанија дали продава, дали има потреба да набави нешто и така натаму, ги спојуваме и меѓу себе се остваруваат овие бизниси. Исто така, активно работиме на поврзување на домашните компании, тоа во следниот период ќе биде со уште поголем фокус на домашните компании, поврзување да станат добавувачи на странските директни инвестиции, односно странските компании кои се отвараат во Македонија, дали во слободните економски зони или во индустријските зони низ територијата на Република Македонија. Значи, еден интересен податок дека веќе 500 домашни компании остваруваат бизнис со странските инвеститори кои се наоѓаат во државата. Сигурни сме дека потенцијалот е поголем и оваа соработка ќе се зголеми. Значи, ова ниво како званичен податок дека околу 30 милиони евра домашните компании имаат инкасирано од соработката со странските компании, сметаме дека во следните години, значи во блиска иднина, неколку пати ќе се зголеми. Значи, тука има компании и од услужниот сектор, значи кои обезбедуваат одредени услуги, меѓутоа и од индустријата, дали металопреработувачкиот сектор, производство на хартија и така натаму. А како стои Источна Македонија со членството во вашиот сојуз? Има ли фирми кои што се членови во Сојузот на стопански комори на Македонија? Па да, имаме ние околу 40-50 само од Штип, што се наши активни членки. Сметаме дека таа бројка треба да се зголеми повеќе. Потоа имаме членки од Кочани, Виница, Делчево, Пехчево. Ова членство наше ги користи
бенефитите, Так. нели, од членството во Сојузот на стопански комори, меѓутоа активно учествува и во одредени европски проекти што ги имплементира Сојузот на стопански комори, каде што во имплементацијата се потребни одредени компании, затоа нашите компании членки учествуваат во овие проекти. Значи, еден таков многу интересен и ефективен проект кој се уште не е завршен е проектот за вработување на жени од малцинските заедници, каде што жените Во кој сектор може да се може во повеќе сектори. Значи, секторите не се лимитирани, односно ограничени. Меѓутоа, што е битно, компанијата, нашата членка, добива одредени средства да вработи одредена жена од малцинска заедница, меѓутоа тука може и од македонска заедница, 15% од вкупниот број на жени, за време додека работи на работодавачот, на компанијата, му се исплаќаат пари од проектот. Понатаму нема обврска да ја задржи жената, меѓутоа со обуки од наша страна очекуваме дека таа жена веќе ќе постигне одредено ниво на вештини да и самиот работодавач понатаму ја вработи оваа жена во постојан работен однос. Една од нашите цели е и зголемување на вработувањето во Република Македонија. Така. Еве деновиве е најавено да се одржи македонски економски самит. Нешто повеќе за ова? Да. Значи, самитот е во директна организација на Сдруженијето Македонија 2025. Сојузот на стопански комори уште од самиот почеток на формирањето на Сдруженијето пред 10 години активно учествува во скоро секоја манифестација каде што можеме или каде што имаме одреден капацитет. Значи, ако нешто се организира во Канада, ние не можеме да учествуваме активно, меѓутоа партиципираме. Суштината на овој економски самит е да се поврземе со нашите иселеници од странство, бидејќи претежно членови и во управниот одбор се наши иселеници етаблирани како Мајк Зафировски и така натаму. Во Македонија 2025 можности за инвестирање, презентирање на Македонија. Значи, тука има една комплементарност, постои синергија помеѓу активностите на Македонија 2025 надвор од Македонија и нашите активности и нивното представништво овде во Македонија. Еве нешто за крај да посочите да се зачленуваат фирмите па и граѓаните во вашиот сојуз. Па сметаме дека ние со нашите активности можеме во голема мерка да придонесеме за зголемување на профитот на компаниите. Значи, компаниите да бидат попрофитабилни. Со зголемување на профитот очекуваме дека ќе се остваруваат одредени инвестициони активности во самите домашни компании. Значи, Сојузот на стопански комори, ставот наш е дека во моментов поголемиот дел од извозот, гледано номинално, го остваруваат домашните компании од македонскиот извоз. Значи, околу повеќе од 60% домашните компании. Ние работиме на тоа и сметаме дека и понатаму домашните компании, микро, малите, средни компании треба да бидат стожер на економијата, треба да бидат носители на поголемиот дел од извозот и исто така и да се креатори на поголем процент на бруто домашниот производ во земјата. Така. Овде ќе го завршиме разговорот. Јас ви благодарам многу за одвоеното време. Благодарам. Ви благодарам и вам, драги гледачи. Во продолжение следуваат другите настани кои го одбележаа денешниот ден.